Почитувани добар ден, започнуваат вестите на Канал 8. Добрите временски услови СМВ помогнаа успешно да заврши жетвата на оризот во Кочанско. Добиени се релативно повисоки приноси во споредба со изминатите години. А хроничен проблем за земјоделците останува продажбата и неповолните откупни цени. Официјално е завршена овогодишната жетва на оризот во Кочанско, при што од засјаните 2600 хектари собрани се над 15.000 тони оризова арпа. Добрите временски услови, механизацијата, но и преполовените површини на кои беше застапена оваа земјоделска култура во споредба со претходните години, придонесоа жетвените активности да се комплетираат за 40 дена. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство во Кочани потврдија дека се добиени просечни количини од единица површина, а квалитетот на зрното е нешто подобар во споредба со лани. Приносот од хектар во просек е над 5500 килограми, а на одделни површини земјоделците имаат и рекордни количини со ожнејани повеќе од 8 тони арпа. Околу две третини на полињата во регионот беа засејани италијанските сорти ориз, а остатокот отпаѓа на сортите што пред неколку години беа увезени од Турција. По прибирањето на реколтата, останува да се види каков ќе биде ранманот, односно колкави количини бел ориз ќе се добијат по лупењето, иако има најави дека овој сооднос ќе биде повисок во споредба со минатите години. По завршувањето на жетвата, најголем дел од земјоделците арпата ја складираа во домашните амбари, во очекување на подобри откупни цени. Ваквата цена која што е сега на оризот, ние сме со закупа. И затоа голем дел од површините што сега се посејани, за наредната година, доколку вака остане ситуацијата со оризот, рачуни дека нема да бидеме во финансиска можност да бидеме да ги посееме. Во моментот, откупните предпријатија за килограм арпа исплакеат меѓу 13 и 15 денари, во зависност од сортата, поради што во моментот предадените количини се уште се мали. Октомвриската суша пак и недостатокот од врнежи во овој период ја доведува до прашање есенската сејдба. Земјоделците чекаат да заврне дошт. Од друга страна пак, сушата добре дојдена за оризопроизводителите да си ја завраша жетвата. Високите температури за овој период од годината што ја зафатија Македонија може да ја доведат во прашање есенската сејдба, зашто почвата нема доволно влага, велат земјоделските стручњаци. Сушниот период добре дојден за оризопроизводителите да си ја заврашат жетвата, но не и за оние кои сакаат да ја подготват почвата за есенска сејдба. Последниот период сме сведоци дека имаме малку подолготрајна суша во нашиот регион, така што од една страна сушата ќе биде добра заради оризопроизводителите да си ја завршат својата жетва, која што веќе е и при крај. Значи времето добро послужи на оризопроизводителите, но од друга страна ќе има малку проблеми за есенската сејдба, бидејќи почвата е многу сува, многу тврда и ќе има проблеми при обработката на почвата за земјоделците добро да ја подготват за престојната есенска сејдба. Така што се надеваме и прогнозите кажуваат дека во наредниот период ќе има дождови и ќе биде добро, значи за да сепак се стигне на време со есенската сејдба, која што во оптималниот рок би требало некаде да заврши до средината на ноември, но кај нас се знае дека малку и подоцна и до крајот на ноември, но сепак има добри резултати. Кај нас во оваа есенска сејдба најмногу се застапени пченицата и јачменот, како и ршта, а тритикалето, за жал, веќе и го нема. Малку надеж даваат метеоролозите со најава за можни дождливи денови во текот на идната недела. Со изложба на карикатури од светски познати автори, во Виница беше отворен фестивалот In Vinica Veritas. Domesday Clock, денот на судниот ден, тема која испровоцира 230 карикатуристи од цел свет да се јават на интернационалниот конкурс, кој по 10-ти пат годинава го распиша Домот на културата Тошо Арцов во рамките на фестивалот In Vinica Veritas. Изложбата на карикатури ја отвори директорот Јовица Илиев, а истата ќе може да ја видат виничани во текот на наредните две недели. Како што е ред и традиција, така и оваа година, најпрви ќе отвориме за отворена и
изложбата на карикатури, кои пристигна на нашиот конкурс, кој го распиша Домот на културата, на тема Думсдей Клак. Темата беше предложена од еден од основоположниците на фестивалот и уште активен член и соработник кој придонесува со неговата работа во креирање на програмата на оваа година на Инвиница Виритас. Жирито во кое членуваа и најнаградуваните карикатуристи од Србија одлучи првата награда да ја додели во Турција, втората во Украина и третата награда во Иран. Членот на жирито и креатор на правичната тема и идеја Миле Георгиовски пред виничката публика и официјално ги прогласи најдобрите. Виница годинава слави 25 години од одржувањето на првиот и најстар фестивал за хумор и сатира Инвиница Веритас. Градоначалникот Ивица Димитров плакети за 25 години Инвиница Веритас врачи на Михат Јусрефовски, Гјунер Исмаел и посхумно на афористичарот Миле Бојаджиски. Да се возобнови ѕидот на смејата, за кој во 1995 година пишуваа и светските медиуми. Ѕидот стана препознатливо обележие на првиот фестивал за хумор и сатира во Македонија, Инвиница Веритас. Фестивал кој долги години беше подзаборавен, но повторно беше возобновен во 2009 година и продолжува да ги исполнува очекувањата на домашната виничка публика, која бројните гости актери досега имаат оценето со највисоки оцени. Оваа порака од дбината на фестивалот ја испратија првите иницијатори и основачи на првиот хумористичен настан во Македонија, кои пред 25 години ги испишаа првите страници од Инвиница Веритас. Таа нивна заслуга го доби највисокото признание од Обштината и Домот на културата Тошо Арсов. Виница е за мене град со приказна. Во Виница имате една од најубавите приказни која еден град може да ја раскаже. Виница со своите топли луѓе, Виница со виничкото каре, Виница со паркот, во кој јас, како млад новинар, речиси како дете, пишува за еден човек, кога паркот Винички се делеше на два дела, кога требаше да се прави паркот за Берово, човекот имаше српско презиме, ако цел ден седеше, се бунтуваше и плач, ама за секоја треба. Значи е паркот Виница многу годен. Она што, мислам дека секој град има на своја приказна дел од неја кажав, вие знаете, во светот постојат 4 знаменити ѕида, може би еден од ефи не го знаете, тоа е ѕидот на плачот, кинескиот ѕид, берлинскиот ѕид и ѕидот на Инвиница Веритас, ѕидот на смејата. Успеавме да прибереме сите сатиричари, карикатуристи во Македонија. Направивме еден многу убав фестивал, каде се доделуваше награда за животно дело и во тој тригодишен период ги наградивме Миле Поповски, ќе се сетите, тоа е Викет на Батовци, и кој ја напиша, потоа Иван Карадак, кој беше многу голем сатиричар на македонските простори, кои сите тие сега не се биде живите, но нивните дела се уште живеат кон нас. Многу е добро што оваа манифестација продолжува. Јас ти пожелам уште 25 години да ми поделат уште по една плакета. За основачот Миле Георгиовски, наградата е многу позначајна за него и од Нобеловата, доколку некогаш ја добие. На вистина вреди толку години да се потрошат за едно вакво признание. Благодарам им Виница Веритас, благодарам Виница. Дури да добијам Нобелова награда, сигурно нема да добијам, но и да добијам, ова ќе ми е подарок. Градоначалникот Ивица Димитров плакети за 25 години Инвиница Веритас врачи и на Мирхат Јусрефовски, Гјунер Исмаел и посхумно на афористичарот Миле Бојаджиски. Ние како општина и како локална власт сакаме да го задржиме до сегашниот континуитет на фестивалските содржини, од кои делот изминатите 8 години му дадоа и квалитетна интернационална душа. Ке се залагаме истите да бидат реализирани, новитетите и новите луѓе се добродојдени, но не на слава на оние кои токму пред 2,5 децении
ја зачнаа идејата за овој фестивал и кој на оваа мало градче му отворија една нова страница од културната историја на нашата општина Виница. За насмевката на виничани во првата вечер од фестивалот, кој наместо 5 ке трае 6 дена до сабота, се погрижија редовните гости Стрезо Стаматовски и Никола Тодуровски со шоуто од две мајки браќа. По трет пат први во државата, членовите на Сдруженијето на телесни инвалиди мобилност од Кочани го освоја првото место на републичкиот квиз надпревар во знаење што се одража во Струмица. Во силна конкуренција од 16 Сдруженија на инвалиди од Македонија, кочанската екипа повторно, како и во претходните две години, се шампиони во знаење од разни области. Прво место освоија членовите на Сдруженијето за лица со телесен инвалидитет мобилност од Кочани на 24-то издание на републичкиот квиз надпревар на лицето со телесен инвалидитет на Македонија, што во организација на Националниот сојуз на лица со инвалидитет на Македонија мобилност се одржа во село Банско Струмица. Во конкуренција од 16 екипи од Сдруженија членки на Сојузот, а по исклучително интересна борба и презентација на знаење од повеќе области, првото место го освои екипата на Кочанското Сдруженије, која беше победник и во претходните две години во истиот квиз надпревар. Пред да се дојде во квизот, секое Сдруженије во Македонија имаше тестови, така да негде во тие тестови беа опфатени вкупно околу 500 учесници, при тоа најдобрите од после тие тестирање дојдоа, како да кажам, во финале во Струмица, во хотел Цар Самуил. Имаше 16 екипи од 16, значи града во Република Македонија, при што меѓуопштинското здружение Мобилност Кочани го освои по трет пат првото место, фактички постигнавме хет-трик. Три години едно за друго, мобилно скочени е прво место. Екипата беше составена од Анче Данев од Виница, Евтимчо Атанасовски и јас. Сите квиз надпревари фактички беа 8 игри, 8 различни груп, игри, асоциации, суви прашања, А, Б, Ц и Д, музички прашања. Ние покажувавме најдобро знаење и овој пат имавме малку и среќа и така сепак го освоивме првото место. Конкуренцијата беше силна, учествуваа 16 друженија, но ние без многу подготовки, малку рутински, на искуство, лесно дојдовме до победата. И во трите, и во осмине финалето, и во четвърт финалето, и во полуфиналето, секогаш бешме први. Така да, веќе за нас тоа не да се фалам, како што и предходно сум го кажувал тоа, не да се фалам, ние веќе сме уигран тим, што од сите сфери на квиз прашањата сме добри, нема што да, без конкуренција. Така да лесно ги победуваме спортивниците. Немаме ние област што ни лежи на некој. Ние сите си имаме своја специјалност и не се мешаме некој на друг во специјалност. Некој го интересира повеќе спорт, некој политика, некој географија, историја, археологија, филмска уметност, музичка уметност. Така да уигран тим. Од Сдруженијето вела дека до година ќе размислат и на подмладување на екипата, што учествува во републичкиот квиз на знаења со вклучување на млади талентирани лица кои се членови на Сдруженијето. Квиз на преварот е во организација на Сојузот на Сдруженије на телесни инвалиди и мобилност Македонија. Второ место за жените членови на Сдруженијето на телесни инвалиди мобилност од Кочани на 21-та манифестација Тортијада, што во организација на мобилност Струмица се одража во струмичкото село Банско. Кочанските жени Тања Миладинова и Здравка Данева од Виница се представија со тортата на тема Горда мајка. Средствата што ги добија за освоеното второ место ќе ги донираат во хуманитарни цели за помош на Андре Стојанов од Кочани.
На 21-та манифестација Тортијада, што во организација на Сдруженијето Мобилност од Струмица, финансиски подржана од Мобилност Македонија, жените членови на Сдруженијето на телесни инвалиди Мобилност од Кочани, го освоија второто место со тортата Горда Мајка. Во силна конкуренција со учество на 15 Сдруженија на телесни инвалиди од Македонија, кочанските жени Тања Миладинова и Здравка Данева од Мобилност Кочани, го освоија второто место. Горда мајка, имаше мајка со бебе, у фотелија седеше, мислам, тоа е лице со посебни потреби. Имаше две дечиња, едното дете беше свиреше на клавир, другото исто. 2014 го зедов второто место и сега пак второ место. Ама ние сме благодарни, Мобилност Кочани е благодарно. Имаше јака конкуренција и многу бевме задоволни и многу убаво си поминавме. Виме ги падишпаните и филовите. Тоа се го спремаме, а у Струмица правиме само хоплата. Таму тортата на лице место ја правиме. Имаше жири комисија што пробаше филовите, шо, дали се добри, дали се не, што проценуваше, дали е природно, дали е... Се може да се јаде што се става на тортата. Оценува се и за вкус и тоа. Тортите, падишпаните ни беа многу убави. Сите беа со ореси, со чоколадо. Филовите исто така, со чоколади, со ореси, со... У белиот фил беше бело чоколадо, у темниот фил беше темно чоколадо. Тања Миладинова и Здравка Данева додадоа дека овој пат сакаа да ја покажат својата хуманост и затоа средствата што ги добија од наградата за второто место на Тортијада ќе бидат донирани во хуманитарни цели за помош на Андреј Стојанов од Кучани, кој боледува од церебрална парализа и му се потребни средства да замине повторно на третман со матични клетки во Русија. Манифестацијата на Сдруженијата на телесни инвалиди праќа една јасна порака за заложба за изеначување на правата на лицата со телесен инвалидитет и дека и овие лица и покрај физичкиот хендикеп сепак може да учествуваат во разни манифестации и може да се докажат и да покажат дека и покрај хендикепот кој што го имаат, сепак се исти како другите луѓе. Следува информацијата од спортот. Во вторникот се одиграа натпреварите од осмото коло во првенството на третата фудбалска лига, во која Осогово загуби со 1:0 на гостувањето против Кежовица. И со овој пораз, жолто-сините остануваат на првото место на табелата, а во следното коло ќе играат на домашен терен со Рудар од Пробиштип. Фудбалерите на Осогово го доживееа вториот пораз сезонава во првенството на третата фудбалска лига Исток. На гостувањето против Штипска Кежовица, тие ја имаа најслабата партија досега, а како епилог на тоа е победата на домашната екипа со 1:0. Единствениот гол домакините го постигнале во второто полувреме. Иако според играта што ја прикажале гостите од Кочани, немало да биде изненадување ако резултатот бил уште поповолен за Штипјани. Жолто-сините одиграле незаинтересирано и слабо, без скоро ниту еден посериозен напад кон домашниот гол и без да создадат шанса за да освојат барем бот. Со таква игра неминовен бил и пораз. И покрај тоа, тие остануваат на врвот на табелата со досегашните 18 бода, два повеќе од Овчеполе, кое има и една средба помалку. Во следното деветто коло што ќе се игра на стадионот Никола Мантов, кочанскиот третолигаш ќе биде домакин на средбата со Рудар од Пробиштип. Виничка Слога пак во ова коло играше на домашен терен и доживеа пораз од 2:1 од Малеш.
Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на вестите на канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Имајте пријатна вечер. Довидување.